Budenje so Julija. Poštovani prijatelji, dobro večer во најновото издание на серијалот Будење. Со многу љубов работам на секоја емисија, но ова е толку посебна, затоа што е целосно инспирирана од човекот кој дојде до портата на Спасителот и се врати да ни ја раскаже вистината за вечноста. Додека летеше за Скопје, таа 1997 година, тој во мислите ја пееше својата омилена песна «Јас верувам дека летам». Мислев дека не би можел да продолжам и дека животот е ништо освен една страшна песна. Но сега го знам значењето на вистинската љубов и сега сум потврен на вечните раце. Ако можам да го видам, тогаш можам и да го направам. И ако само верувам, нема потреба од ништо друго. Јас верувам дека можам да летам. Јас верувам дека можам да го допрам небото. Мислам на тоа секој ден и ноќ. И ги ширам крилјата и полетувам. И верувам дека може и да се зголемат. И се гледам себе си како трчам низ отворената врата. Јас верувам дека летам. Гледаш, бев на работ на пропаста и понекогаш тишината изгледа многу гласна, но постојат чуда во животот, кои јас морам да ги постигнам, но тоа прво мора да започне од мене. Почитувани пријатели, тој се разбуди и полета, потпрен на вечните раце, потпрен на љубовта. Вечерва со нас е човекот кој ќе ви каже нешто што нема да ве остави равнодушни. Господин Ниче Димовски. Повели Ниче. Добро вечер. Добро вечер, навистина ми е драго. И мене ми е посебно драго, ви благодарам на прекрасните зборови и убавата најава. Благодарам што ме удостоивте, Ниче. Повелете. Ниче, навистина не можам со зборови да го искажам моето воодушевување, што веднаш се согласите да ми бидете гост во емисијата, бидејќи знам и тоа колку сте зафатени и колку гостувања сте имале, но за мене навистина беше предизвик да бидете гостин во мојата емисија. И јас да не должам многу, на самиот почеток еве, како што вие велите во вашата книга Вистина за вечноста, сите луѓе копнеат по исцелување на болката, која се јавува во мигот кога се губи некој близок. Болката ќе трае, но страдањето ќе се намали ако се знае што се случува по смртта. За да го намалам страдањето на милиони срца, ќе ја допрам душата, која на секој допир боли, ќе ја допрам за да ја излекувам. Болката мора да се изживее за душата да порасне. Ниче, вашиот животен пат е речиси невозможен, но ете е возможене. Во Вистината за вечноста велите 14 години носев товар за кој се двоумев дали да го објавам. И дојде денот го објавивте, има толку многу да се каже, но бидејќи
нашиот простор не дозволува се, а секако дека ќе бидете гостини во следните мои изданија, јас би почнала со тоа како се случи вторникот 29.7.1997 година. Интересна тема. Заминувајќи во Германија за една рутинска едноставна операција која се извршува орално преку уста, настана компликација, бидејќи тимот кој работеше, не сакајќи го дупна хранопроводот и се изди течноста, нормално, која е во хранопроводот. И јас паднав во кома затоа што плуќата откажа. А срцето беше народно кажано пред пукање. И се случи една серија во меѓувреме дека сум бил во кома, серија на операции за да може да ме спасат. Успеале во тоа, но биле убедени дека нема да се пробудам, бидејќи третина од плуќата веќе била отстранета, слезината која била погрешка засечена била отстранета. Сум имал медиастинит и верувале дека не постоја шанси, затоа што срцето функционирало, не смееле да ги исклучат апаратите, но ете, едноставно се разбуди после на 7-миот ден. И доживеав нешто кое е непоимливо. Да, токму за тоа непоимливо, Ниче, и беше предизвик да бидете навистина мој гостин, затоа што луѓето малку да поверуваат во тоа, но јас поверував во тоа што го прочитав и сакав токму човекот кој што дојде до Бога да биде гостин во мојата емисија. Тоа е нешто непоимливо и како што велам во книгата, постои еден бамбус кој 5 години пушта корења и после 5 години започнува да расте и расте по 40 сантима. Тоа е бамбусот мосо кој живее во тропските подрачја. Така и јас молчев 14 години допред да го објавам тоа. Морав да ги сублимирам сите можни науки, за да можам прво себе си да си поверувам, бидејќи навистина е тешко да се поверува такво нешто. Да влезете во еден паралелен свет за кој ние немаме зборови да го објасниме и немаме емоции со кои би можеле да го објасниме. Едноставно, тоа е непоимливо за нас. На премногу ниско ниво сме на поимање за да ги разбереме тие работи и тоа е многу нормално. Бидејќи таму се други закони кои овде не постојат. Закони на љубов, со еден збор. Таму постои безгранична љубов. Кажи ми, Ниче, кажете ми како се случи, што се случи кога отидов пред портата на тој момент кој што е многу суптилен, би сакала да го доживеат и гледачите или оние кои што не ја прочитале книгата? Долго време не говорев за тоа. Се консултирав со неколку професори, деканот на теолошкиот факултет, црковни лица, се консултирав со научници и тие ми кажа дека 40% од луѓето го доживуваат потполно истото чувство. Да. Јас претходно никогаш не читав таква литература, читав литература аналитичка психологија и бидејќи ова ми беше на некој начин литература која можам да кажам слободно е нечија фантазија, воопшто не губев време за тоа, но тогаш започнав да истражувам во тој дел. Најпрво прочитав од Александар Донски. Не можев да верувам дека многу луѓе во Македонија, значи изворни кажувања, автентично, кои тој ги собрал, ги ставил во книгата, беа потполно исти како јас тоа што сум го доживел. И потоа започнав читам друга литература и навистина открив дека 40% од луѓето го доживеат потполно истото. Поминуваат низ неколку фази, и секој во зависност до кое ниво дошол и од кое се вратил, значи му е дозволено да види колку што можел да види. Во прегратките на светлината една американка Бети има отидено до 13-то ниво. Значи тоа е нешто кај што е непоимливо за обичниот човек. Јас појдов до 9-то ниво
Мислам ги видов тие работи. Што видениче? Што видовте? Значи, Јас верувам дека сите ги интересира вашата за тој момент. во моментот кога изгубив свеста, веќе се одвоив од телото и знаев дека сум умрен, едноставно како сега. Седиме овде и едноставно го гледаш телото, ти знаеш дека си умрен и воопшто не ти е грижа за тоа. Значи, толку се осеќаш смирение, љубов. Многу силен вакуум ме повлече. Ме повлече и ме внесе во еден тунел. Патувањето беше со брзина на светлината, нешто што е непоимливо за нас. И одеднаш се најдов на еден простор, каде што стоев, а пред мене имаше еден човек и приметив дека има огромна редица позади. Кога дигнав главата, погледав дека на 5 метра е Исус Христос. И само помислив дека тој е дојден за мене да ме внесе низ порта, постоеше порта. И додека тоа го размислував, го погледнав во очите, а сакав да се свртам да ги видам луѓето назад. Да. Едноставно тој ми рече, не е убаво да ги гледаш ликовите на луѓето позади тебе. И тогаш тоа беше шок за мене. Тој не отвори устата, а го слушав многу јасно. Значи, комуникацијата се одвиваше телепатски. Зборуваше на овој јазик како ние што говориме. Значи, таму има универзален јазик. Значи, сите може да го разберат. Комуникација преку мислите. И јас приметив дека сака да ме заштити од нешто. И нормално се погледнав сами од себе си и видов дека моето тело е прозирно. И јас сум бос, а тие исто беа тој беше во многу убава златна одора, и стоја Свети Никола и Свети Петар од лево и десно. Портата беше висока околу 2,5 метра и широка 2 метра. Точно, Ниче, баш тоа е интересно како во тој простор и во книгата пишувате. Точно можевте да ги одредите димензиите, мислам како под конец, како тоа во тој свет се Убаво прашање. Значи, интересно толку е тоа што... чисти сознанија, нели, за некој работи. Значи, потполно ја задржуваме свесноста како сега, јас и вие што разговараме. Ние сме свесни за се, дури и имаме моќ расудување на време, простор, висина, боја, сите оние работи, звук, сите оние работи од 5 сетила кои можеме да ги почувствуваме на земјата. Сите информации ги задржуваме. Потполно сите информации. Значи, кога се одвојуваме од телото, ги задржуваме во целост информациите, целата гениалност која имаме во нас самите. И јас бев свесен дека сум умрен и тоа за мене не значеше ништо. Оградата беше високо околу 1,20 м. Интересно е што до оградата гледаш се потполно јасно. Од оградата натаму, како да гледаш бесконечност. Значи, кога ќе погледнеш во небото, има некоја боја. А овде немаше, значи имаше огромна длабочина, како да гледаш низ целата Вселена. Интересна беше комуникацијата со Исус Христос. Во книгите најдов дека секој го гледа својот Бог. Значи, во литературата го читав. Муслиманите си го гледаат нивниот Бог, будистите нивниот, ескимите нивниот. Значи, ние го гледаме тоа во кое сме верувале. Мада морам да признам дека јас не сум бил некој верник. Ако ставиме на вага, повеќе можеме да кажеме дека сум бил атеист, него што сум бил верник. Бидејќи ретко сум одел во црква и не сум верувал во... Значи, сум верувал само во наука. Од секогаш. Но ете, Бог се покажува Токму на избраните. Така. Токму Значи, така, не е важно човекот друга верува или не да, верува. Значи, треба да дојде моментот кога ќе поверува секој еден од нас. Токму така. Значи, непоимливо. Во секој случај непоимливо, бидејќи ние немаме зборови да го кажеме тоа. Како јас да ви објаснам големината на таа љубов? Ние немаме инструменти да измериме љубовта. Таму функционира се на принцип на љубов. Ниедна негативна мисла не можете да приметите. И таму во тој простор сите се едно цело. Што мислам јас, знаат сите. Што мислите вие, исто знаат сите. Сите се поврзани во една целина. И не можете да излажете. Материјалното воопшто не е битно. Така. Поставував прашања на Исус Христос. Додека поставував, уште не ми беа довршени прашањата, а јас веќе тој ми ги даваше одговорите.
ми враќаше одговор. Одговорите беа толку концизни, значи конкретни, децидни, што едноставно не можев да верувам. А можеш да прашаш што сакаш. Можеш да прашаш за сите богатства, да бидеш најбогат човек на земјината топка. И ништо не е важно. Материјалното таму нема никаква моќ. Апсолутно никаква и никого не го интересира. Негативни мисли, како што ви кажаш, не постојат. Значи, постои само љубов. Се е на принцип на љубов. Кога таа љубов ние би ја почувствувале само неколку мига на земјината топка, би можеле да си ги излечиме душите. Би можеле да ги излечиме сите болести. Бидејќи недостатокот на љубов го прави она што ние го доживуваме овде, во физичкиот свет. Но таму е нешто, повторно ќе кажам, непоимливо за нас. И не може да говорам бидејќи нема зборови. Како јас да го објаснам тоа што ние го немаме тука, бидејќи ние размислуваме во слики. За да ви објаснам јас нешто, треба да ви кажам. Затоа што и мозокот реагира во слики. Кога јас ви кажам било кој континент Америка, вие излегува пред вас карта и ја гледате Америка. Ако ви кажам Лемурија, не ви значи може би ништо, но оној што знае каде е Лемурија, изгубениот континент, ќе види дека е во Индиски океан. Значи сликите што ги немаме, ние не можеме да ги видиме. И мозокот реагира секогаш во сегашно време. Ако ви кажам лимон, и ви повторам, вие јадете лимон, жлезите почнуваат да ви лачат, затоа што мозокот е излажан, тој живее секогаш, еве сега подготвувате и вие и јас и некој од гледачите. Затоа што мозокот живее во сегашно време. Не постои лимон. Но вие го гледате лимонот и реагирате потполно исто како во сегашно време. Од едноставна причина, бидејќи мозокот никогаш не живее во минато и во идно време. Тој само живее во сегашно време. Ниче, како се врати од тамо? Како се вративте се од тоа? Дали ви се враќаше кога видовте таму таа љубов за која што ние не можеме ни да сонуваме? Да, болката беше најголема од како се вратив. Значи, никогаш во животот јас не сум се почувствувал како губитник. Значи, кога се вратив, кога ги отворив очите, а беа собрани многу луѓе над мене, јас се почувствував како најголем губитник и бидејќи не можев да зборувам, бев целиот со црева. Јас претходно бев спортиста и никогаш не сум лежал во болница. Имав во устата црево, во носот црево, цел бев со дренажи, катетери, инфузии и затоа што не можев да зборам, примите дека сакам нешто да ги прашам и дадоа еден лист и пенкалој на кој напишав ова сон ли е. Јас мислев дека нив ги сонувам. Значи, не можев да сватам зошто јас се вратив. Малце чудно е за оние кои не гледаат, но ретко кој би се вратил од таму. Всушност, морам да бидам искрен, дека не постојат души кои се враќаат од таму. Затоа што тоа е матичниот свет. Тоа е нешто кое е чиста љубов, што ние овде не можеме да го почувствуваме. Нажалост, не можеме. Можеме да се приближиме, но во целост никогаш во физичкиот свет. Ниче, првото астрално патување, што го имавте. Вие велите дека од 5.8.1997 година во 13:30 часот до 8.2.2012 година, кога ја напишавте вистината за вечноста, никогаш повеќе не сте виделе, ниту пак сте сонувале нешто во врска со тие опишани сцени во книгата. Да, значи такво слично нешто, дури и дел од такво нешто никогаш нема почувствувано долги години. И до ден денес, од тогаш, од како ја напишав, има веќе 2 години, значи вкупно 16 години. Да присуствуваш на својот погреб е нешто што луѓето ќе речат што говори овој. Да. И научниците кои едноставно вршеа притисок да оставам запис, јас им велев луѓе, јас не верувам во тоа. Но доказите кои беа донесени, кои прашањата на кои јас им дадов одговори, го потврдија токму тоа. Влегување во еден паралелен свет. Точно се случило
секако што требало да се случи во моментот, доколку јас не се пробудев од таа кома. Значи, токму во толку часот беше транспортот, авионски, се случи една ноќ лежењето во капела, моето бдење на телото. Следниот ден беше погребот, се случи и заврши во 1:30. И еден од тие истражувачи, научници ми постави само неколку прашања. Вели, дали виде кои луѓе не ти беа на погребот, што сигурно би ти дошле ако ти навистина умреш. Кога му кажав 6 луѓе кои сигурно би дошле, вели, прашај ги да видиш дека нема да дојдат. Вели, дали виде во кој гроб беше закопан? Да. Му кажав, му викам, 7 гроб, 2 ред над капела. Оди ви, вели, да видиш дека тој е празен. Ајде ви ќе одиме веднаш. Смо рекав, види, јас не верувам во такви работи. И воопшто не сакам да губам време со такви работи. Тоа се беззначајни работи. Но тоа иницираше еден почеток на истражување. Морав да ги сублимирам сите можни науки, за да си потворам прво себе си. Кога бев толку сигурен, веќе можев да настапам во едно дело и да ги напишам сите тие докази. Открив 5000 докази со кои може да се потврди постоење на некој создател, креатор. Чи законите покажуваат, тој создател многу суптилно ни се открива, внимателно. Бидејќи ние не можеме да го разбереме, тој говори на поинаков јазик, што ние се уште не го познаваме тој јазик. Едноставно, најдов одговори на многу прашања кои секој од нас си ги поставува. Дали постои живот по смрт? Каде одиме ние? Зошто сме тука? Кој го создал времето, просторот, енергијата и материјата? Дали Вселената има крај или е бесконечна? Зошто има темната материја во толкова количина? Работи кои навистина не можеме, прашања на кои навистина не можеме да најдеме одговори. Второто астрално патување. Ете, за првото кажавме. После тоа враќање, еве да не, затоа што сакам некако што повеќе да те прашам, но не знам дали да ги кратам приказките или да ги оставам да течат вака малку подолго, но сакам од сепо нешто да опфатиме за да ја заокружиме вечерва приказната. Второто астрално патување беше веќе следниот ден кога заврши откако заврши погребот и веќе ништо не се случуваше. Јас бев уведен дека сето тоа е предизвикано од премногу голем страв, бидејќи претходно читав таква литература и бев многу свесен што може мозокот да направи бидејќи тој живее во сегашно време. Значи може да направи една илузија, измама во која вие може да поверувате. Второто астрално бев потполно свесен. Лежејќи едноставно се одвоив од телото и присуствував на една битка во која битката се одвиваше со орудија, со саби, со боздогани, кај што немаше барут, немаше пушки, значи многу во минатото. Оној кој ми објаснуваше, господин Стојан Вилковски, ми кажа дека тоа било направено, смислено, за да може да поверувам дека претходниот ден сум влегол во паралелен свет. Значи во таа битка јас присуствував и одев низ нив. Тоа беше најстрашната битка што некогаш сум ја видел во животот. Ни Хичкок не може да смисли толку страшна битка. И сум читала напати, значи кај некои други автори, дека тоа е просто толку вистинито. Вистинито. Толку вистинито. Јас им зборував, прекинете, вашите мајки, деца, да, сопруги, ќе плачат за овие души. Значи тоа беше толку страшна битка. И боите најверојатно ги гледавте толку јасно како што ни еден филм, дури не на филм не може да се. Значи тоа беше и фотографски и лингвистичко потполно исто како да присуствувате на тоа место. Всушност ми објасни дека јас сум присуствувал, но не сум имал моги да направам никакви измени, бидејќи јас им говорев, но тие не ме слушаа. Тие војуваа преку мене и преку моето тело, а не бев повреден. Удираа со сабиите, значи меѓу себе се бореа, застанував меѓу нив, но ништо не се случуваше. Значи тие не можеа да ме приметат. Моето тело беше во многу фина материја, продземна материја.
која тие не може да ја видат. Може би и затоа е таа заштита направено. Ние по 20 Hz не можеме да слушаме, одредени животни слушаат. Например, она што кучето го слуша, ние не можеме да го чуеме. Ние не ги гледаме инфрацрвените, ултравиолетовите зраци. Значи, постои едно ограничување кое ни е смислено направено, за да ние не дојдеме во состојба да полудиме гледајќи ги тие слики. Ниче само да кажеме дека овие астрални доживувања, да не останеме нејасни за гледачите, значи ви се случија од кога вие се вративте од кома, од кога се освестивте, значи се случи првото, па се случи второто астрално доживување, ги затварате очите и пред вас се појавуваат тие слики. Значи веќе не сте во кома, тоа се слики кои што вратени во потполно свесна состојба ги во потполно доживувате. свесна, значи во целосно свесна состојба. Свесен дека тоа се случува. Едноставно можеш да го напуштиш телото и да се вратиш во телото. Не по своја волја на почетокот, потоа се интересирав за астрална проекција и потоа веќе беше нешто друго. Со години ја практикував, едноставно пробав да видам дали ние можеме свесно да го правиме тоа. Да го напуштаме нашето физичко тело. Па ете, и овдека во книгата, со утрешното будење, всушност, цврсто велите дека сте одлучиле, дека ќе изберете што ќе мислите. Од тој ден, всушност, и започнува креирањето, барем така јас добив печеток читајќи книгата, на нано-ниче методот. Најверојатно дека тоа, сигурно дека не е од тој ден, дека е резултат на многу ваши, да речем, сознанија предходно, но сакам да го начнеме тој момент кај секој човек, кога, значи, борејќи се за живот, добивајќи таа желба да се избори, што се случува кај него. Па ете и кај вас да дојдете до еден таков метод кој што навистина е фасцинантен. Ние сме единствените живи суштества на земјината топка кои сме свесни дека ќе умреме, бидејќи имаме свест. Секој на крајот од животот од нас ќе открие што е најскапоценното во универзумот. Најскапоценното е нашето тело. Ние самите. По будењето од кома, едноставно сватив дека јас немам моќ да го помрднам ниту малиот прс. Чувствував дека заминувам. После неколку часа, во првите часови имав наплив на огромна енергија, потоа немав сила. И додека сонцето заоѓаше од мојата десна страна, си велев сите пари на светот да ги имам, утрешниот ден нема да можам да го купам. Едноставно ми стигна порака дека јас заминувам, затоа што претходно бев спортиста, кој дигаше по 20 тона за 2 часа, а замислете да лежиш и да не можеш да го помрднеш ниту малиот прс. Значи тоа не е нормално, а тоа било поради медијастинитот и срцето кое било во таа состојба. Тоа вие како кој ќе трчате по планина, да речеме на водно, и одеднаш ви дадат вода да пиете. Вие не можете да земете воздух. И во тие последни мигови сватив дека колку време потрошив во животот за беззначени работи. И одеднаш ми дојде мисла и решив, велам морам да преживеам. Од секогаш сум бил психички јак и морам да измамам смртта. Па верувам дека тоа беше чудо кој го направив, знаејќи за подсвеста, направив плацебо ефект сам на себе си, што е најтешко нешто. Значи да направиш плацебо ефект на друг, да. Но да направиш измама на сопствениот мозок, тоа е веќе нешто друго. И си реков, имам толку голема тајна што ми е дадена на чување, морам да се вратам во Македонија и да му го кажам, да ја кажам на мојот народ. Бидејќи дека бев пред Исус Христос, оние прашања кои ги поставував и оние одговори беа толку фасцинантни, што едноставно си реков, ако јас веднаш им ги кажам, егото на мојот народ толку ќе порасне што ние не сме свесни што ќе ни се случи. Значи за она што доаѓа за нас како народ, како македонци. И затоа постепено го објавува во книгите. Многу внимателно, многу суптилно и многу софизми употребував, за да може секој да го протумачи онака како што тој самиот сака. Да почнеме некако, бидејќи сите гледачи ќе ги интересира за оние што прочитале, имале среќа да прочитаат и
Идејата на оваа емисија е навистина да можеме сите да ги усрекиме и најважното е значи да ги разбудиме така да им ја дадеме среќата. Па затоа, ете, почнувајќи од првиот ден, денот на среќа кој што си го зацртавте, додека го конструиравте на Нониче методот, еве јас овдека вака имам запишано. Тоа е од вашата книга, но ќе го кажам, а потоа вие ќе продолжите како сознание за среќата. Среќата представува преовладување на пријатните чувства над непријатните и состојба на прифаќање на животот како таков. Но еве повеќе за среќата, бидејќи навистина е среќа, нели, кога човек ќе се врати и кога ќе може да зборува за среќата. Што е всушност среќата и како луѓето дали знаат да бидат среќни? Патувањето кон целта на среќата, тоа е убавината. Значи бев свесен побудењето дека доколку јас размислам на среќни мигови, ќе ја стимулирам тимусната жлезда која произведува те клетки и напаѓа абнормалните клетки во телото. Значи дадена ни е огромна моќ нам луѓето, но ние не сме свесни да ја користиме. Може би привилегија беше што претходно читав таква литература и бев свесен дека морам да бидам на таа фреквенција со таа вибрација, затоа што ние сме вода. 80 до 85% сме вода. Доколку вие сте среќни, вие вибрирате со таа вибрација и сте на таа фреквенција и го привлекувате токму она што го сакате. И затоа веднаш морав да започнам со првиот ден среќа. Ако сте среќни, значи одеднаш ви се менуваат мислите, бидејќи во просторот не постои негативна и позитивна енергија. Енергијата е праволиниски. Ние ја креираме позитивната и негативната енергија. Независно што многу од луѓето велат тој е негативен или негативна енергија. Не, ние ја креираме. Не постои негативна енергија. Како и што не постои позитивна. Тоа што се нашите мисли, тоа сме ние. Во моментот како размислуваме, така израчиме. И затоа кога ќе влезе некој во една просторија, вие може да почувствувате дали е тој позитивен или негативен. Колку и да сака да ви глуми, че вие тоа ќе го почувствувате. Со самото однесување, со самите гримаси, со самото движење. Го издава неговата внатрешност. Ние сме огледало на нашата внатрешност. И кај другите го приметуваме она што го носиме во самите себе си. Она што не го носиме, не возбудува. Само она што го имаме. Многу е битно она што велите будењето. Значи, во еден миг да се пробудиш, да станеш свесен за тоа кој си, од каде доаѓаш и каде одиш. Јас на многу места во книгата велам, некој ќе се пробуди денес, некој по една година, некој по 10, некој никогаш. Ние се раѓаме заспани, живееме заспани и умираме заспани. Тоа е еден процес од кој тешко се излегува, бидејќи тешко се менуваме. Значи, луѓето тешко ги префаќаат промените. За да ги прифатат промените, еве вториот ден, едно од најтешките ми се чини промени која што треба да ја направи човекот е простувањето ничи. Точно. И еве овдека во книгата вака пак ќе прочитам, затоа што не можам да не ги прочитам тие убави мисли, бидејќи сакам да допрат до гледачите. Најубавото нешто е ослободувањето и чистењето на душата од смрдејата што ја носиме, простувајќи си самите себе си и на сите кои ни сгрешиле. Паметните луѓе простуваат, а другите целиот живот го носат товарот кој самите си го натовариле во душата. Простувањето е најважното нешто во нашите животи. Бидејќи ние несвесно си качуваме товар кога некој не навредил, не повредил, не обезличил, не удрил и целиот живот размислуваме на тие моменти или ни доваѓаат тие моменти, значи кога имаме омраза према некого. И ние не сме свесни дека огромен дел од времето трошиме за таа личност. Толку време не посветуваме ни на оние кои ги сакаме, на нашите најмили. И токму
Тоа и нас ни се случува бидејќи така размислуваме. Значи, со оној кој го мразиме, го носиме сегде со нас, како да ни е качен на грбот. Со него јадеме, пиеме, легнуваме, стануваме, одиме во тоалет, одиме и на забава, значи илузија. Се тоа го правиме со оној кој имаме омраза. Кога ќе простиш, кога ќе ги избришеш енграмите, записите, кога ќе се ослободиш од тој товар, кога ќе го симнеш тој товар од грбот, тогаш се чувствуваш лесен, бидејќи ти веќе не размислуваш за тоа. А тоа премногу едноставно се врши. Само еднаш треба да простиш и бидејќи мозокот живее во сегашно време и кога ќе ви дојде таа личност во умот, едноставно вие не дозволувате повторно да направи запис во вашиот ум. Значи, тоа се прави со контрола над мислите. Не смеете да дозволите повторно да ви се запишуваат енграми во мислите. Најбитно е, ќе кажам, простувањето, бришењето на записите на енграмите во умот. Сите ние имаме по некој проблем. Сите имаме по некоја мала омраза према нешто. Морам да признаам дека откако истражувам на ово поле, открив дека има луѓе кои многу малце, но сепак има луѓе кои се фантастично на високо ниво. Тие имаат контрола над мислите и не дозволуваат да им влезе погрешна мисла. Во една од книгите во Нано Ниче методот објаснувам, една професорка вели, ми објаснуваше, ми кажуваше, вели, со детето влегувам во продавница, во количка го буткам и доја колешка моја, скоро да се удри во мене и не ми рече здраво, вели, во продавница не можев да верувам. И одеднаш ми дојде мисла, велам, што се занесува и замислете, вели, количката ми се преврте со детето. И застанав и се велам, па јас не сум ваква, јас никогаш немам лоши мисли. Жената може би навистина не ме виде. А знам вели дека ме виде, морав да се убедам дека не е тоа така. И вели, јас никогаш не сум имала лоши мисли. Јас никогаш нема да имам. Замислете која е контрола над мисловниот процес. Да не помислиш никакво зло никому. И тогаш си ослободен. Не може никој да те повреди. Затоа што луѓето преку сугестија не повредуваат. Ако ние таа сугестија прифатиме како автосугестија, ние постојано тоа си го вртиме во нашиот ум. Има многу случаеви кај што некој ако ви каже или еве тројца луѓе да кажат некому дека е блед, тој навистина ќе стане блед. Затоа што мозокот е најмоќната фармацевска фабрика и како што кажа, бидејќи живее во сегашно време, тој мора да ги докаже случувањата во кои вие верувате, бидејќи подсвеста е задолжена да ги докаже оние 95% од мозокот. И таа ќе ви докаже дека вие навистина сте блед и ќе се случи тоа во дел од секунда. Премногу едноставни работи кои ние не знаеме да ги користиме, но можеме. Кога некој би се пробудил, кога сето тоа би ни го кажал и кога би започнал еден процес на будење, како што и вашава емисија е будење, тогаш ќе се случи нешто непоимливо. Но свесен сум дека само будала може да поверува дека може да го разбуди целиот свет. Но доволно е да се разбуди една група на луѓе, едно креативно јадро, јас како што го нарекувам, и да настане домино ефект. Да речеме во Македонија 4% ако се разбуда, тоа е околу 90.000 луѓе. Потоа ќе настане математичка прогресија. Со невидена брзина, со брзина на светлината ќе патуваме кон тоа будење. Че можеме да направиме едно ново општество. Можеме да донесеме љубов и среќа во секое семејство, во секоја единка, во секоја индивидуа. Всушност тоа го направија јапонците по Втората светска војна. Тие ја променија колективната свест. Кога ќе ја промениш колективната свест, работите одат со многу голема брзина напред. Ниче, луѓето, никој не сака да си признае дека сите мислат дека се доволно свесни. Никој не сака да си признае дека тешко ги освестуваат моментите, ситуациите секојдневни. Значи, еве како вие го објаснувате моментот на свесност. Што значи кај еден човек да делува свесно во одредена ситуација? Значи, најпрво потребно е смирение и трпение.
Со самото тоа, вие имате контрола над вашиот мисловен процес. Ако вие имате контрола над вашиот мисловен процес, може да добиете се што ќе посакате. Бидејќи мислите се менуваат на секој 4 секунди. Ако подолго од 4 секунди задржите една мисла, тогаш започнува да се креира едно креативно јадро, бидејќи од соседните клетки, кои се 100 милиарди, привлекувате истородни клетки. И вие започнувате да патувате кон одредена цел, во зависност од тоа. Значи, на што се фокусирате, вие тоа и го добивате. Законот за атракција го докажува тоа. Значи, законот за привлечност е како екзактна наука. 1 и 1 се 2 и никогаш не можат да бидат ништо повеќе. Ние сме само она во кое веруваме и она што се нашите претходни мисли. До овој момент, сите, и јас, и вие, и сите оние кои во моментов не гледаат, се само она што биле нивните претходни мисли. Ако ги променат мислите, во зависност од тоа што ќе стават во нивниот мисловен процес, тоа ќе бидат во следните денови, месеци, години, може би до крајот на животот. Значи, премногу е едноставно. Треба да се промени мисловниот процес. Треба да се размислува позитивно. Ниче, одиме на третиот ден од нано-ниче методот. Љубов. Свети апостол Павле, до Коринќаните ќе го цитирам, исто го имате запишано во книгата. Ако се пророштва, ќе престанат. Ако се јазици, ќе замолкнат. Ако се знаење, ќе исчезнат. Но љубовта никогаш не престанува. Ете да зборуваме за таа љубов која што ниче ја почувствува, која што никогаш не престанува и која што и овдека на земјата не престанува, па да направиме еден мал спој. Токму така. Значи, ние се стремиме кон љубов, но никогаш не можеме да почувствуваме вистинската љубов доколку ние тоа не го градиме во нас самите. Ниедно зло не може да одолее на љубовта. Значи, се можеме да добиеме со љубов. Случувањата во животот, се она што ни се случило, сме го добиле само по пат на две основни емоции – страв и љубов. Да. Кога од нешто ќе се исплашите, ви излегуваат слики пред вас и вие влегувате во еден филм кој потоа гледате дека навистина се случува. Многу пати во животот ни се случило да колку е поголем стравот, толку побрзо ни се случува настанот. А потоа мислиме дека тоа е некоја коинциденција или некој ни пратил порака. Не, ние го повикуваме тоа. Значи, тоа е едниот начин преку страв, затоа и Светото писмо вели од оно што се исплашив, тоа ми дојде. Вториот начин е преку љубовта. Се што сте вие денеска, јас и сите оние кои ни гледаат, во позитивна смисла добиле преку љубов. Сте сакале да студирате, да направите кариера, да бидете она што сте денес, значи сте вметнале многу љубов. Сето сте го направиле со љубов. Не можете да имате успех ако нема љубов. Ако го има љубов, вие сте како под стаклено звоно. Ниедно земно зло не може да ве нападне. Ниче, како да зборуваме за онаа љубов која што вели, нели, и во Библијата, сакај го ближниот свој како самиот себе си. Тоа е премногу јасна реченица и секој тоа да го прави. Како значи, да го прават луѓето кога велат дека тоа им е многу тешко? Не е тешко, ако го сакаш ближниот, значи како самиот себе си, што всушност се случува во мозокот. Ти на својата подсвест си испраќаш информација дека си полн со љубов и ти така зрачиш. И луѓето те прифаќаат секаде каде што ќе појдеш, сите врати ти се отворени. Дали е ближен само оној? Луѓето обично мислат дека од потеснато семејство требаме ние како семејство. Значи, кога зборуваме за ближниот свој, тоа значи да се сакаат сите луѓе. Тоа е една многу поголема порака отколку само да мислиме дека треба да ги сакаме сопствените родители, сопствените деца. Колку е голема пораката ете во таа мисла. Вие најдобро ја почувствувавте бидејќи бевте таму. Да, знаете што се случува таму, еве, една споредба. Значи таму нема ограничување за споредба овде.
Значи, сите родители како да го сакаат секое дете како своето. Токму така. Значи, замислете каква е таа љубов. Кога секој би го сакал и туѓото дете како свое. Кога испраќаме љубов, ние зрачиме со таа љубов. Ние вибрираме со таа љубов. Имаме многу голема моќ на секое поле. Што и да допреме ќе позлатиме овде на земјата. Таму, во тој паралелен свет, постои само љубов. Чиста љубов, многу моќна љубов, која кога би ја почувствувале, на вистина би се случило чудо. Значи, од тој миг би ги дознале мислите на Бога. А кога би ги дознале мислите на Креаторот, на Создателот, на тој планер, што црквата го нарекува Бог, значи, се ќе се смени во миг. Замислете ако ние денес дознаеме дека тој постои, дека ние сме бесмртни и сето она што сум го видел. Во тој момент ќе се промени целиот мисловен процес. Веќе материјалното ќе нема никаква моќ. Се ќе се сруши како кула од карти. И небитно е, љубовта нема да застане на границите кои луѓето ги измислија на државите. Љубовта не се распрснува само во еден правец. Теистите велат хоризонтално, атеистите велат хоризонтално, атеистите велат вертикално. Значи, кон Бога, а едните велат овде. Љубовта се распрснува на сите страни. Љубовта е најмоќното оружје. Како луѓето да се стават во состојба на љубов? Да бидат во состојба на љубов. Ете, додека бевте вие таму, значи си рековте свесно, ќе си ставам мисли, сите ќе ги сакам, ќе бидам во состојба на љубов. Како еден човек, значи да дојде во состојба на љубов? Треба да се засака себе си. Ние не се сакаме самите. Најголемиот проблем кај нас, луѓето, кои, како што кажав, значи, единствено ние се разликуваме од целиот животински свест по насашата свесност, е тоа што ние не се сакаме себе си. Добро, Ниче. Но ќе дојдеме до тој момент, кога ќе дојдеме, значи, до 7-миот ден, зашто тој е најважниот момент, и бидејќи времето полека не гази, одиме на 4-тиот ден, за здравјето, исхраната и дишењето. Еве, Хипократ што рекол, болеста не доаѓа сама, и тоа вие го имате во книгата, од ненадеж како од ведро небо. Обично така си мислат луѓето, од ведро небо ме стрефи болест. Туку е последица на долга низа малечки грешки против здравјето што се надоврзуваат една на друга и растат како грудка снег, додека еден ден не му падне врз глава на грешникот. Токму така. Значи, болестите не се создаваат одеднаш. Тоа само може физички недостаток да биде. Значи, да се повредите во еден миг, да пресечете рака, нога, било што. Но, било која болест претходно мора да била иницирана со нешто, а тоа е со омраза, со гнев, со љубомора. Значи, 80% од болестите се на психосоматска основа. Кога и вие имате омраза, кога имате гнев према нешто, љубомора, вие постојано размислувате на тоа, или кога мразите некого, како што кажав за простувањето. Затоа е многу битно да се прости. Многу луѓе во светската литература е познато дека се излекувале во мигот кога простиле. Значи, има омраза према брат, према сестра, према комшија, према шефот на работа, према директорот. Во еден миг кога ќе прости, кога ќе го засака, ќе испрати љубов, тој се излекува. Затоа и се случуваат чуда во медицината. Медицински феномени кои медицината не може да ги објасни. Значи, 80% од болестите се на психосоматска основа. Секој треба причина, значи, да. Омразата, да ги спомнеме, еве, гневот. Да, омразата, гневот, љубомората, завидливоста. Значи, не смееме да имаме негативни мисли. Да кажеме и за нешто за гордоста, за препотентноста. Многу луѓе мислат дека ако се горделиви, дека тоа е многу убава особина. Не, тоа е, значи, хранење на егото. Колку помал се му давате храна на егото, тоа ќе ослабне и еден ден ќе дојде пред смрт. Тоа никогаш нема да умре, но ќе биде изнемоштено. Зошто е тоа така? Затоа што ние во нашето тело имаме пептиди кои реагираат на нашите чувства. Мораме на споредба да направам со белите крвни клетки. Белите крвни клетки, леукоцитите,
го препознаваат непријателот на вирусна инфекција и тие во даден момент мозокот наредува да се множат и тие се множат и го напаѓаат непријателот. Но во телото имаме и пептиди. Тие се слични како белите крвни зрнца, но разликата е огромна. Тие не го познаваат непријателот. Пептидите исто реагираат и на позитивни мисли и на негативни мисли. Независно ти што мислиш, тие реагираат. Ако мислиш на негативни работи, тие пептиди се множат се повеќе и повеќе и всушност тие ќе иницираат болест. Ако размислувате на позитивни, го промените мисловниот процес, тогаш се создаваат те клетки, пептидите, значи позитивни се множат, едноставно вие може да оздравите преку ноќ. Се случуваат чуда за само 72 часа кога се минува мисловниот процес. Има многу случаеви, бидејќи истражував на многу полиња, луѓе од тешки болести, кај што беа и во последна фаза на предсмртна состојба, значи да признаат дека навистина имале омрза према нешто, да простат и да го сменат мисловниот процес. Значи, го менувате мисловниот процес и ја менувате исхраната драстично. Значи, нешто што е премногу различно од тоа што претходно сте го правеле. Одеднаш се случува чудо. Може да се случи за 72 часа вие да уништите и најтешката болест, затоа што мозокот е најмоќната фармацевтска фабрика во универзумот. Мозокот е најмоќната структура, најкомплексната структура. Еден од трите работи кои се бесконечни. Универзумот, мозокот и хемијата. Значи мозокот има 100 милиарди клетки во кои има бесконечен број на информации. Во секоја една клетка има милиарди протеински молекули и само една клетка може да собере 5 енциклопедии британики. Може да замислите колку моќен е мозокот. Значи, ќе повторам, мозокот е најмоќната фармацевтска фабрика во универзумот. Секоја болест може да се отстрани доколку ги промените мислите. И во најтешките моменти, јас тоа сум го докажал и самиот на себе, и во најтешките моменти вие може да извршите измена во мисловниот процес и да влијаете преку свеста на вашата подсвест. И таа ќе ви го докаже вашето верување. Ако примети дека цврсто се држите за животот, смртта ќе избега од вас и повторно ќе се вратите. Може да се враќаме секогаш кога сакаме. 5 дениче физички активности си велевте и самиот јас сум здрав, јас имам сила, се движам. Да, 5-тиот ден, значи примети дека јас всушност и не мрдам, не можам да се движам. Значи 5 дена само мозокот ми функционираше. И јас решив, велам, јас морам да го излажам мозокот. И започнав да размислувам како, она што сум го правил претходно, бев спортиста, како вежбам, како се движам. Излажан мозокот од тоа, започна да испраќа циркулација во одредените органи, во екстремитетите. Замислувам дека трчам и тој испраќа крв и врши регенерација со многу голема брзина. Значи, размислувам како дигам тегови и испраќа во горниот дел на телото крв, затоа што тој е излажан. Так. Вие можете да го лажете мозокот на многу едноставен начин. Да. Само да кога го мислите она што го мислите. Значи, сликите го лажат мозокот. Како што ви кажав, значи, мозокот реагира на она што го мислиш. Да. И да го нема тоа на стотици километри, тој го гледа. Не е битно, затоа што претходно има меморирана слика во некоја клетка. Тогаш решив дека морам да станам. И навистина, за една ноќ успеав да почнам да се движам. Следниот ден ме дигна, побарав да ме дигнат и почнав да се движам. Ниче, браво. Навистина, кога ве слушам, јас не можам да не изреагирам. Знам дека сте и спортиста, знам дека сте човек кој што го прошетал светот, се бавите со разни спортови. Тука има уште многу да се зборува, но ниче мораме да одиме понатаму. 6-ти ден, исполнување на копнежите. Еве овдека во книгата Цимерман е цитирам, па јас ке се обидам да им пренесам на гледачите наши. Вселената му се одолжува на секого според она што го заслужува. Ако се насмевнуваш, ке ти се насмевне. Ако се намуртиш, и таа тебе ке ти се намурти. Ако пееш, ке бидеш поканет во весело друштво. Ако мислиш, ке бидеш почестен од мислители. Ако го сакаш светот и одушевено го бараш доброто во него, ке бидеш обкружен од сакани, од пријатели и природата врз тебе ке ги истори богатствата на земјата. Да проговориме, Ниче, за копнежите и истурање на богатствата.
Значи не постојат неодговорени прашања и нерешливи проблеми. Можеме да добиеме се што ќе посакаме во животот. Повторно морам да кажам. Значи се зависи од мислите кои ние ги имаме. Ние постојано водиме диалог. И сега додека јас говорам, и вие, и нашите гледачи, значи размислуваат и водат диалог самите со себе си. Независно кој што размислува. Тој води диалог, ме слуша мене и води диалог. Ние постојано водиме диалог, освен кога спиеме. Не и кога спиеме, сонуваме и тогаш понекогаш водиме диалог. Значи, тој е еден затворен процес како кога змијата си ја јаде опашката, бесконечност. Ние постојано водиме диалог. Во зависност од нашите мисли, ние го добиваме она што го сакаме. Тој метод, значи јас го нареков во првата книга Нанодианетика, потоа Нано-Ниче метод. Што значи тоа? Значи, ние бесконечност че е енергија, а нано е милиардитиот дел од метарот, поврзување на истородни клетки кои се причина за создавање на точно одредена последица. Вие заместувате последицата, а потоа добивате информации како да дојдете до таа цел. Патувањето кон таа цел е најголемата убавина, всушност, она како што кажавме за среќата. Кога патуваш кон одредена цел, тогаш ти си среќен и задоволен. Не постои нешто што ние не можеме да го добиеме. Во зависност од тоа колку долго се фокусираме на тоа, како што ви кажав, на 4 секунди се менува мислата. Ако само 16 секунди вие мислите на една иста цел, почнувате да создавате креативно јадро, кој ќе биде причина за создавање на точно таа последица. И вие сигурно ќе го добиете тоа доколку испратите љубов и се фокусирате на тоа и верувате во тоа. Значи, вербата, надежта и вербата и љубовта се најмокното нешто. Не постои нешто што не може да се добие. Често пати ме прашуваат најразлични прашања. Ми велат како да го најдам мојот партнер. Велам, гради ги карактеристиките кои сакаш да ги има. Земи еден лист хартија и напиши што сакаш тој да има. Значи, ќе заборавиш. 5-10 работи. Дали сакаш да биде спортист, паметен, убав и почни да го правиш тоа. Значи, прави го она што ти сакаш. Ако сакаш да е пливач, оди на базен, пливај, ќе запознаеш некој што е пливач. Некој ако сакаш што спортува на планина, купи си опрема и почни да спортуваш. Значи, стави ги карактерните особини кои сакаш да ги најдеш во другиот и тогаш и еден човек да е на планетава, ти ќе го привлечеш. Како и што кажав, затоа што ние сме вибрација и ти ќе направиш линк со Вселената за да ја направиш таа фреквенција и да го привлечеш тој човек. За се е така. Дали сакате работа, дали сакате љубов, дали сакате материјални добра, вие треба да верувате во тоа. Кога вие верувате во тоа, вие правите линк со Вселената. Вселената никогаш не греши. Безпрекорно е јасна и ги испраќа сите работи кои вие ќе ги побарате, бидејќи сите ресурси постојат во Вселената. Ние сите можеме да бидеме богати оноко колку што не можеме ни да замислиме. Замислете, 96% од капиталот на земјината топка е во 1% од луѓето. Значи, кога би се поделило тоа, сите ние би биле 96 пати побогати од она што сме во овој миг. Значи, тие луѓе, тој 1% од луѓе открил некоја техника. Тој знае како да ги повикува работите. Тој знае што сака во животот. Многу е важно да знаеш што сакаш во животот. Кога се јасни сликите, кога знаеш што сакаш да бидеш и што сакаш да добиеш, ти секогаш ќе бидеш тоа што сакаш и ќе го добиеш тоа што сакаш. 7 дениче. Се засакав себе си. Наврада за животот е да се живее заспан живот, велите. Најдобар учител е оној кој ќе научи најмногу души да ја откријат моќта на интелигенцијата во себе и да осознаат дека универзалната интелигенција не е недостижна, туку неизбежна. Токму така. Значи, таа интелигенција не е недостижна, туку е неизбежна. Проблемот е во нас. Ние сакале да признаеме или не сакаме, не се сакаме себе си. Кога ќе се засакаш себе си, тогаш ти ќе ги засакаш и тие околу тебе. Не може некој да каже дека ги сака тие околу него ако не се сака себе си. Тоа е само лага. Тоа е измама, илузија. Тоа е само верување, лично свое верување, затоа што ние сме перцепција на она што го имаме во нас самите. И кај другите не може да не возбуди она што не го имаме. Всушност не возбудува она што го
имаме во нас самите кога ги гледаме другите. Се гледаме пред огледало и секогаш си наоѓаме мани. Дали имаме некој килограм повеќе, или можеби не ни се допаѓа косата, или антропологијата, не е битно. Значи, секогаш наоѓаме причина да не се сакаме себе си. Мора секој да се засака сам. Каков си, таков си. Значи, секој е уникатна посебна душа и ниеден човек не може значи, 20 луѓе никогаш не можат повторно да се родат на земјината топка. Од настанокот на земјината топка, стотици милиарди луѓе се родили и умрели. И уште илјадници милиарди до крајот на светот ќе се родат и ќе умрат. Но 20 луѓе нема да има како вас, нити како мене. Значи, секој уникат по својата ДНК, по својот отисок на рака, по многу работи, значи ние сме уникатни, неповторливи, а да не говориме за мисловниот процес. И две близначки може да имаат потполно различен живот. Едната е среќна, другата е несреќна. Се зависи од мисловниот процес. Едната е богата, другата е сиромашна. Таа што е богата и сите пари да ги даде, таа пак ќе биде сиромашна. Тоа е незиниот мисловен процес. Таа е тоа што се незините мисли. Уникатност. И многу е добро што Создателот ни го дал тоа демократско право. Значи тој планер, тој создател, креатор или Бог, значи ни дал најдемократско право. Со еден збор, биди што сакаш. Тоа што се твоите мисли, тоа си и ти. Што и да правиш, ти повторно го надградуваш системот на универзалната интелигенција. Независно дали си светица, или си лош човек, или си убиец, не е битно. Ти ќе го надградиш системот, а преку тие искушенија ќе пораснеш индивидуално и ќе надградиш таа колективна свест. Затоа што ако не постојат лоши луѓе, нема да постојат ни добри. Ние ги гледаме лошите луѓе, она што го прават, и ние не го правиме тоа, бидејќи знаеме дека е лошо. Ниче, колку можевме, ги доловивме тие 7 дена од нано Ниче методот, а се надевам дека доловивме доста, а уште повеќе ќе прочитат во вашите книги, затоа што навистина е штета тие преубави книги да не се прочитаат. Но еве да се навратиме сега на денот на враќањето во Македонија. На денот, значи, кога патуваше кон Македонија, твојот пријател Ристо те однесе до аеродром. Ете малку околу тој така суптилен момент кога човек се враќа дома. Тешко ми беше чувството, бидејќи јас ја сакам многу мојата Македонија, мојот македонски народ. И од секогаш храбро сум чекал орел по мојата татковина. И кога приметив дека веќе нема назад, дека веќе умирам, реков, јас морам да преживеам. Ако треба ќе се вратам во Македонија, ама таму ќе умрам. Кога на аеродромот точно ме испрати Ристо, Кирил Чајковски беше таму, представникот на МАТ 97. Стюардесите беа многу грижливи, бидејќи бев со патенти, целиот стомак ми беше искасапен и бев со специјални лепенки поради осмотскиот притисок во авионот. Бидејќи не сакав јас да останам таму, кога веќе станав на нозе, реков јас одам во Македонија, па што сака нека биде, ми рекоа не дей Боже да се случи нешто. Значи, ако се случи авионска несреќа, ќе испрскаат органите од мене. Може да замислиш што би се случи. Јас реков не, се ќе биде добро, јас ќе се вратам во Македонија. Кога слета авионот, целиот пат, значи, си ја пеев I believe I can fly, верував дека се ќе биде добро, верувам дека многу цврсто го зграбив животот и смртта го препозна тоа, како и што кажав, кога смртта ќе види дека вие сакате да живеете, таа ќе ви го дозволи тоа. Кога авионот слета на аеродромот во Скопје, се уште си ја подпевнував песната, излегов, целиот подгрбавен, бидејќи бев ослабен 15 на килограми за многу кратко време и нормално болките од тие резови, да. И бев како стар дедо, можеби дупло постар на мои 33 години, изгледав како 60 на години. И кога сгазив на пистата на аеродромот, приметив дека ми тече солза. Значи ми капе солза, толку бев среќен што сум во Македонија и си реков, ако треба да умрам, ќе умрам во Македонија. Ниче,
Ете, за среќа, вие сте живи и живеете уште долго, но јас еве вечерва имам едно маличко изненадување. Видејќи сакав онаа песна која што ја подпевнувавте додека се враќавте во авионот, јас и започнав со нејзе, всушност ја започнав емисијата, но еве за вечерва поканив еден наш млад интерпретатор, мој колега, кој што ми е посебно драго се озвана мојата покана, тоа е Јане Дунимагловски. Јане, повели, добро вечер, Јане. Добро вечер. Како си, Јане? Одлично, вие? Навистина ме е драго што се озве да бидеш гостин во мојата емисија. Честа е моја. Така, поготово што имаме навистина еден многу драг господин како Ниче, кој што навистина би сакала да ја слушна својата омилена песна вечерва. Ќе чуј. Повели, Јане. Добро вечер. Јане Милни. Драго ми. Вие рековте дека сте си ја пееле I Believe I Can Fly. Да. Сега ќе се обидам да ја отпеам и јас. Да ја отпееш, Може би навистина. И вие со мене ќе отпеете. I used to think that I could not go on, and life was nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm learning on the everlasting arms. If I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Woo! See, I was on the verge of a breaking down. Sometimes silence can seem so long, but there are miracles in life I must achieve. But first I know it starts inside of me. Oh, if I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly, 'cause I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. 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 Браво, Јане. Од срце ти благодарам. Од срце ти благодарам. Ниче. Почитуван Јане, јас навистина не можам да свирам вака и да пеам, но јас можам да мислам и мислам дека сте одлични. Благодарам уште еднаш, Јане. Не се заблагодарам јас што ме поканевте да бидам вечер ваш гостин. Стварно ми е чест. Кажи ми, какви се твоите планови, еве накратко? Дали мислиш да се разбудиш, дали малку се, дали овој разговор со Ниче поттикна да размислуваш малку поинаку? Апсолутно, да. Сум се намери да се разбудам и веќе сум на тој пат за да се разбудам. Ти посакувам многу среќа на тој пат. Благодарам. Зашто тоа е единствено исправниот пат. Благодарам. Еве од мене еден подарок. Еве ги моите книги за прекрасното дело. Чи морам јас да ви дадам едно мое дело. Вака. Благодарам многу. Чест ми е. И мене ми причинува задоволство.
Ниче, сите сакат да знаат каква ќе им биде иднината. Значи, тоа е едно од најактуелните прашања кои секој еден човек си го поставува во денешно време. Бидете своји, така ќе се видите себе си во иднината, велите. Ајде да им кажеме малку поопширно како луѓето да се видат во иднината. Мора да сватат дека судбина не постои. Судбината не постои. Ние ја пишуваме нашата иднина. Секој индивидуално во својата индивидуална свест, а можеме да пишуваме и во колективната свест. Всушност, тоа го носам и во моето пето дело, кое се вика Бог е жив. Значи, дадена ни е огромна моќ да пишуваме нашата иднина онака како што ние сакаме. И повторно, пак ќе кажам, се зависи од нашиот мисловен процес. Она што ние го размислуваме, тоа сме ние. Истото можеме да го правиме во колективната свест. Ако една поголема група на луѓе посакува нешто и побарува и верува во тоа, значи тоа ќе се случи. Никогаш немојте да верувате дека постои судбина. Тоа веруваат само заспани луѓе кои веруваат дека постои утре. Утре не постои. Тоа е измислено за мали деца и да се лажат старите луѓе. Постои само сегашниот миг. Верувајте во она што го сакате, размислувајте го она што го сакате и заблагодарувајте се на Вселената. Луѓето прават една грешка. Често пати ја молат Вселената, го молат Бог. Треба да се заблагодариш, да поверуваш дека тоа веќе е тука. Затоа што мозокот живее во сегашно време. Ако ти поверуваш дека тоа веќе го имаш, посвеста ќе ти го докаже твоето верување. И тоа неминовно ќе ти се случи. Токму така привлекуваме настани, случувања, луѓе и ни се случуваат тие работи за кои ние размислуваме. Мораме да бидеме свесни што мислиме, да имаме контрола над нашите мисли и да размислуваме позитивно. Ниче, благодарам. Навистина времето не ни дозволува повеќе. Јас ќе морам на крај да одјавам емисијата им, да им кажам на нашите гледачи, почитувани, ова беше Ниче Димовски. Тој е успешен бизнисмен, писател, светски патник, полиглота, хуманист, татко на 3 деца, морам да кажам. Но мојата цел вечерва беше да ви го представам човекот кој се врати да ни ја каже вистината за вечноста. Ке завршам со неколку убави мисли на Ниче. Обидете се да ги запаметите и да ги применувате. Најубав подарок кој можеш да го добиеш е некој да те разбуди, за да откриеш всушност кој си ти. Само во сегашниот миг ние ја имаме моќта да ја обликуваме и создаваме енергијата за иднина каква што би посакале. Грешките се само мисли во човековиот ум, кои ја предизвикуваат болката дека постојат недостижни работи. Веднаш ќе ви стане јасно дека не се успешни тие кои имаат најмногу пари, туку оние кои имаат најмногу радост и љубов во срцето. Почитувани пријатели, добра ноќ.